Конфронтациите помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ за злоупотреба на граѓанските пари продолжуваат. Денес од ВМРО-ДПМНЕ повторно се навратија за набавката на машини за бележење на патишта, за кои од партијата велат дека се набавени и до 100 пати поскапо. Молчи и СДС и нема коментар како нивни функционери набавувале машини за 250.000 евра, за кои самите велат дека може да се купат за 2 до 3.000 евра. Функционерите на власта, во конкретниот случај, директорот на јавното претпријатие за одржување на магистрални регионални патишта и градоначалниците на Струмица и Центар, ги оштетиле граѓаните за суми од стотина и десетици илјади евра. Од друга страна, од СДСМ објавија за скандал во општина Охрид. Таму според нив градоначалникот Кирил Пецаков на ракометниот клуб на кој основач е самиот му доделил 250.000 евра од општината. Овие суми ги потврдува и службениот гласник на општина Охрид, број 14 од 28.12.2023 година. Сопственик на градскиот ракометен клуб Охрид, АД Охрид, е ракометен клуб Охрид 2013, каде основач на ракометниот клуб е токму градоначалникот Кирил Пецаков. Значи, Пецаков преку општината индиректно си префрла пари самиот на себе.